Здраво дечки, како сте? Јас сум Стефан и добродојдовте назад во новиот свет. Како што можете да видите по насловот на ова видео, ова е последната епизода од новиот свет, бидејќи си имаме проблеми со светот, има многу лаг, не се лоаднува како што треба. Па сега ќе одиме да отепам Ender Dragon и ќе направам едно последно world tour од овој свет, па се надевам дека и ќе имаме и трета сезона од оваа серија, бидејќи е многу интересна. Се надевам дека нема да ми крашне додека сум тука во End, бидејќи знае и тоа да го направи, но сега треба да го... Што се овие? Celestial Crystal. Каде е Ender Dragonот? Можам со пушка, така? У, храна немам. Треба да јадам. Андреј не знам каде е. И тој изгледа сака да ги скрши овие. И со пушка би требало за брзо време да го победиме Ender Dragonов. Уф, те го пукна. Не знам дали го погодувам, бидејќи ништо не се случува. Ево го Ender Dragonот. Ова мислам дека ќе биде најлесната борба со Ender Dragon, бидејќи летаме и тој лета, користиме пушки. Ама мислам дека не реагираат пушкиве, па затоа со меч не можам да го достигнам. Уф. Опасно. Многу брзо ми се троши храната додека летам. Ниеднаш не го погодив. Како може ниеднаш да не го немам погодено? Со мечови мислам дека не можеме да го тепам Ender Dragonов, а и многу ми кочи, па не гледам. Не гледам дали воопшто, ете го мавнав еднаш. Нема да ме утепаш сега. И пуф. О, сега тука се хилнува. Сака барем да се хилне, но не му дозволуваме ние. Избега. У, ендермени ќе ме утепаат. Каде е Ender Dragonот? Еве го. Ајде, пак се симна тука. Се зафркнува многу што се симнува овдека. Ајде. Каде избега? Еве го. Ако се спушти сега доле, мислам дека крајот ќе му биде тоа. Па ете го доле веќе. Многу работи пропуштив во оваа серија, на пример да тепам End City, немам, не сум бил во Mansion. Знам дека можеме да почнеме само на нов свет, но не е тоа тоа 20 епизода да почнуваш на нов свет. Не е повеќе интересно, ги повторуваш само работите што веќе си ги направил. Па, решивме ова да биде крајот на оваа серија, на оваа сезона, по можност. Но може и да значи дека ова е крајот на оваа серија. Ender Dragonов е умрен скоро. Ете го, крај. 3 the end. Супер. Па за 5 минути добри сме. Ете го, тука има многу ХП. Многу ендермени, ќе беше супер да ги имав овие ендермени пред тоа. Но за среќа Андреј има Enderman спавнер, па го искористивме тоа. Андреј е негде тука. За брзо време го тепавме Ender Dragonот, сега ќе направам еден world tour, сакам и да видам како изгледа светов без Sphax Texture Packов. Па ќе направам world tour вака, значи, еве сум назад, како за крај морав да искористам Sunny Day командите, што гледате многу кочи со shaders кога играм, а не ми кочеше, не знам што се случи. Ова е мојата соба, можам да ги изгасам светлава, бидејќи нема повеќе да ми треба. Телевизорот кој никогаш не го уклучив, креветот во кој имам спиено само два пати и врати, прозори кои си ги користам цело време. Овдека доле се наоѓа мојата chest room и овдека од другата страна требаше да биде мојата weapons room, но не успеав да ги искористам. Тука е моето WC, кујна, трпезарија и овие можам да ги изгаснам. А тоа беа вентилаторите и сијалиците, се било на едно. И мојата дневна соба. Терасата на која ги започнував сите епизоди. Потоа, овдека доле. Тука доле ми е мојата пештера и овдека нешто најново изградено, требаше да биде собата за ранци, но, како што кажав, ова е крајот. Од другата страна се наоѓа мојот Недер портал, каде што во Недер немаме ништо. И овдека исто така ново нешто, фармата, зидовите, Sugarcane фармата, не знам дали имам покажано дека е преместена. Тука се наоѓа селото во кое има селани. Ова е мојот смелтер. Во куќите нема никаков мебел. Не успеав да ставам, и мојот спаунер кој го надградив пред некоја епизода и сега си работи супер. Можно и тоа да е ориджин на лагот, но не лагаше кога го направив, не знам што се случува. Мојата бавча, куќите на вода и тоа е прилично се за мојата куќа. Тука првично изградив куќа на другиот свет, овдека некаде мислам. И тој свет пропадна, па не сакав од трети пат да почнувам. Спавнот, да се вратиме во спавнот, каде што најверојатно, ако има трета сезона, ќе го видите и таму. Продавницата за пушки на Андреј, продавницата моја за мебел, продавницата за градење, Sugarcane продавницата, продавницата за поушени, продавницата за XP, рандом продавница, не знам што, ресторанот мој, играта Find the Lever, Enchanted Books продавницата на Андреј и Кварц продавницата моја. Ова е Сплиф играта која ја немам играно одамна. Ова е најновата игра која почнав да ја градам, но не ја доградив. Ова требаше да биде како hide and seek, само со пушки, но нема, не е доградена. Од другата страна се наоѓа PvP арената, која исто така не ја искористивме. Сега можам да се тпнам во на Андреј куќата, каде што не сум бил и тука одамна. Ова е на Андреј куќата, изградена е од конкрет, јас ја декорирав, можам и тука да ги изгаснам сијалициве. Кујната, трпезаријата, ова му е WC-то. Тука доле му се наоѓа storage roomот. Ова му е дневната, која е огромна. Тука му се наоѓа едната тераса и на крај неговата спална соба, која е преубава. Исто така и тука има сијалици. Потоа надвор има базен. Тука градеше куќи за неговото село, но за џабе градевме. Enchanting table со... Што е ова, спавнер некој? И тука мислам му беше HP спавнерот, но најверојатно го срушил. Овдека ја собирав земја. И уште едно нешто мислам ни остана, тоа е куќата на Даниел, кој одамна нема играно на светов. Требаше и тој да игра, но не знам што се случи, престана. Ако се откочам некако ќе биде супер. Уште му стои и подарокот, кој не го отворил. Обична куќа, тука да видиме доле што има. Упс, enchanting table со спавнер, супер место. Но неискористено. Сега сакам да отидам дома и да си ја видам куќата како изгледа со default resource pack. Еве сум назад и лагот е многу голем. Вау. Многу е чудно. Тука сум ги заборавил светлава. Што се случува? Зошто волку ми кочи? Тука одам. What? Многу е грдо. Што е со вратава? Вау. Добро е што го користев пак ресурс пакот. Многу ми е грда куќава со default resource pack. Па и се е... Водава е само убава. Ова е healing water, мислам дека. И тоа е тоа. Ова е крајот на оваа серија. Се надам дека ви се допадна. Погледнете го целиот плейлист во дескрипција и се гледаме во некое наредно видео. Чао!